синко. Чекај ме овде, добро, а? Ајде, јас да одам. Добар ден! Добар ден! Добар ден! Добар ден! Чичко Хасан, како се твоите кози? Добри се, добри. А нека ви е солесно, девојки. Како си, Исмаил ага, а? Ете, некако, тоа е. О, добро утро, добро утро. Ќерко моја единствена. И ти си единствен, тато. Боже, машала. И мајка ти покојна вака убаво ткаеше. Иста си како неа, машала. А, повлечи го појако. Малку појако. Ако не го повлечеш појако, ткаењето брзо ќе се искине. Не бива така, гревота е за купувачот. Да. СКТ 19, црвено возило, тргни се на страна. Здраво. Здраво, здраво. Се случи ли нешто? Ќе ја заплениме колата, господине. Зошто? Ја контролиравме регистрацијата. Имате запленување од даночната управа, поради тоа мора да ја заплениме колата. Можно ли е такво нешто? Ова возило е од фирмата. Фирмата е должник на даночната управа, господине. Ве молам, не правете проблеми. Добро, но што ќе правам сега? Ќе си го платите данокот, после ќе дојдете и ќе го земете возилото од паркингот на станицата. Зонер! Зонер! Ова уште може да се користи. Зошто сте го фрлиле? Види, види, види! Јунак, синко мој! Значи, почна да работиш веќе, а? Тато, Да. Каква работа е ова? Колата ја земаа поради даночниот долг. Остави, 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 нека ја земат. Нема ли кола за тебе, а? Во дворот имаме многу изнајмени коли. Тие не можат да ги запленат. А? Значи ти знаеш дека должиш за данок. Знам, знам, знам. Не грижи се ти. Сѐ ќе се среди. Нема да остане никаков долг. Ај сега кажи ми, ќе можеме ли да го средиме ова место, а? Бога ми, тато. Не знам. Е, како не знаеш, синко? Види, јас купив една нова машина. Таа ќе не спаси сите нас. Еве, ова е новата машина. Нова ли е? Нова, нова. Велам нова, ама малку е искористена. Јас ја купив. Тато, зошто фрлаш пари на вакви старомодни работи? Ова ли ќе не спаси нас? А, не е како што мислиш ти. Види, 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 види. Што ткае ова, еј, што ткае, што ткае? Што ткае ова? Ќесе! Ќесе! Ќесе? Да, ќесе! Тато, после појадокот сакаме да одиме кај реката. Може ли? А зошто? Крпите што ги ткаеше дада Илгјун, сакаме да ги переме во реката. Е, па нели нема бигор во таа вода, ќе ги испереме, ќе станат меки, не се секирај. Ајде, тато, дозволи ни, те молам. Добро, добро, одете. Тогаш ајде веднаш да се подготвиме. Не брзајте, не завршивме со јадењето. О, Господе Боже. А, пак ме убедивте. Што е, бе, ага? Што си намуртен? Не прашувај, Исмаил, не сум расположен. Што се случи? Ајде, кажувај. Е, што може да биде? Моите биле во криза за пари. Треба да им испратам пари, ама не можам да им испратам. А зошто? Затоа што немам превоз до селото. А тебе, господјо Мухтар, колку пати ти кажав дека треба да има превоз до селото? Што ме гледаш? Ама нема! Леле бе, не викај бе, Исмаил, тоа е лесно, ар. Денес колата на Решат ага ќе оди во град. Оди и ти со него. Ајде сега, станете и донесете ја баба Нурие, ајде. Абе, ние да не сме четирите тркала на баба Нурие, а? Абе, братче, не зборувај така, бога ми, тешко ми е, те молам, немој така. Абе, уште ли стоите? Ајде, одете бе, ајде. Синко, без дозвола на баба Нурие не можете да земете девојка од ова село. Ајде да ве видам. Немојте да ја навредите жената. Ајде. Ајде. Не ќе беше лошо да донесеше минибус во селото. Минибус па минибус, главата ми ја пукна бе, ајде. Што си запнал за тој превоз, бе? Дај прекини веќе. Ние одиме. Значи, И Ерол доаѓа со вас. Ајде, имајте пријатен ден. Тогаш Ерол нека го носи ова. Добра идеја. Ќе го носам. Девојки, донесете го магарето. Ерол премногу го натоваривме. Ерол стана ерор. Јас ќе го донесам. Добро дојдовте. Подајте му за една карта. Ќе се симнам на згодно место. Па пред малце застанавме, бе, млада дамо. Ова не е играчка да застанеме кај ќе ти текне. Е, Господе! Ако сакаш до дома, до соба да те однесам. Повели. Абе, момче, ајде ти оди назад. Види, господицава стои на нозе, ти, ајде. Добре дојдовте. Тато, доста веќе, не ми е добро, нека престане овој. Доста бе! Ти не го слушај него. Продолжи, продолжи, ајде. Овој 4 години студираше во Америка. Сета нечистотија е собрана кај него. Истри го, истри го, истри го, ајде. Три. Абе, човекот, кожата ќе ми одере. Не е точно, не е точно. Тоа не е така. Што е тоа? Што е тоа? Ќесе, ќесе, ама зошто? Бидејќи тоа ќесе свилено. Што значи свила? Значи мекост. Кој го прави најквалитетното свилено? Ние, ние. Најдоброто, најквалитетното, најубавото е кај нас. Мисли на тоа. Бога ми, нозете ми потекоа. Многу се изморив. Ако си многу изморена, ти качи се на магарето, Назјун. Само немој повеќе да се измориш. Ама нели е греото и магарето, ем товарот ќе го носи ем мене. Тогаш вака да направиме. Јас ќе ги носам бопчите, а ти качи се на магарето. Е, така може. Еј, кај одите, ма вака? Одиме до реката. На кој дел од реката? Покрај реката Јапрак. Аха. На која страна? На делот на нашата страна. А да дојдеме и ние? Навистина реката е сечија река. Ако сакате, дојдете и вие. Е, да, ама прво побарајте дозвола од брат ви, па дојдете. А, точно кажа ти. Дадо, да го прашаме бато. Да, да го прашаме брат ми и ќе дојдеме. Добро, душо, прашајте го. Не смеете без дозвола, не може. Не може, не може. Доста е веќе. Застани, господине! Како е? Добро е вака? Абе, ќе го задавиш, еј, пушти го. Пушти го, бе! Пушти ме, бе! Пушти ме! Еј, ќе го убиеш, бе! На лизгаво место сме. Човекот ќе ни прави проблеми. Во кој век живееме? Има ли луѓе што одат така да ги тријат? Тоа не е така, погрешно е, ти знаеш. Ама има сѐ уште луѓе што одат да се тријат. Колкумина? Колкумина го прават во државава тоа, можеш да ми кажеш? Многу има. Барем една третина одат да се тријат, а тоа значи дека 25 милиони луѓе користат кесе. Уште вели 25 милиони. Слушај, тато, и 25 милиони да продадеме, пак ни нема спас. И ти ли ќе ме учиш што да работам? Јас те школував во Америка. Јас те израснав, те направив човек. Разбра? Сега и ти ќе направиш сѐ што можеш за да ја модернизираш оваа фабрика, за да ја спасиш. Направи ме ти мене мистер Фико и ништо друго не сакам од тебе. Со кесе. Да. Бато, бато, застани малку. Бато. Што е? Може да одиме до реката? Каква река? Од кај ви текна сега тоа? Е, каква река? Од каде ти текна? Од каде, дадо, сега? Мори смотана, нели ќерките на Дујџун отидоа? А, да, бато, дозволи да одиме и ние со дада? Слушнете ме мене, немојте да ме нервирате, одете дома, ајде. Оди, ајде. Не ме гледај како несалам, оди ти реков. Бог да чува. Бог да чува. Абе, Исмаил! А? Мене ли ми зборуваш, бе? Или на овој му зборуваш? На кој од нас му зборуваш? Што правите вие? Што да правиме? Бабата ја носиме во кафеана. Утринска должност. Сакате да ви направам едно добро, а? Ајде да видиме. Ви седам на рамениците, тука е високо, многу дува, ајде. Слушајте ваму. Ќерките на Дузгјун отидоа покрај река. Навистина ли, бе, а? Ајде се гледаме. Трчајте, бе, трчајте. Да има малку ум ќе беа ненормални, ама воопшто нема. Е, Бог да чува. Полека, бе, полека. Полека, полека. Еј, полека, полека. Симнете ме полека. Полека. Полека ви велам, бе, еј, полека. Ајде. Ајде, ајде. Ајде. Полека симнете ме, ајде. Полека. Полека, бе, полека. Хајде и ти. Застанете. Зошто се брзате, еј? Абе, браче, ќерките на Дујџун отишле кај реката. Ако сакате, ајде, ајде. Ајде, бе, ајде, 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 ајде. Значи одат кај девојките. Ах, бе. Бога ми, сега е мекичко. Ха? Девојки, дали косата омекнува од оваа вода? Е, и косава ќе ја омекне, бидејќи нема бигор во водава. Ај, да влеземе во реката, да се избањаме убаво. Аха, да. А? Ај, а што ќе правиме со Ерол? Е, тоа е моја работа. Јас ќе го средам него. Ерол. Повели, Назгјун. Ти треба нешто, а? Кажи. Да, многу сум жедна. Ќе одиш да купиш сокче? Зарем не би одел? Веднаш ќе се вратам. Купи и за себе. Значи, мислиш и на... Е. Добро, добро, брзо ќе се вратам. Готово ли е? Ајде, дојдете и ова да го закачиме на дрвјата. Ајде! Еве, повели, денешната порција. Да си ми жив. Е, да не си ти, никој во селово нема да ми даде чоколадо, никој. Да знаеш колку вредам. Да си ми жив. Добар ден на сите. Пак си добила подарок. Добре дојде. Добар ден. Е, Господе, фала ти. Не ги гледам Исмаиловци, каде се? Од кај да знам јас? Не викај. Сите Исмаиловци отидоа покрај реката. Е, зошто? Треба да знаеш зошто отидоа. А, јасно му е, јасно му е. Дозџун? И како си? Да кажеме, добро. Што се случува, бе, каде отиде овој? Отиде покрај реката. Зошто? Да ги истепа малку ќерките. А зошто? Кој не си ја тепа ќерката, сам се мава по глава. А зошто сум јас овде, тоа не ми е јасно мене. Не знам, навистина. Зошто си овде? Не, не знам да вие се стрчавте, јас тргнав по вас, ете стигнав до овде. Еј, жими се, ти откачи скроз, ептен се збуни, нели? Нели бе ти си заљубен во Јапрак? Па што мајка бараш да трчаш по нашите девојки? Слушај вамо, ти остани овде и чувај стража. Ако дојде Дузџун ага, почни да свиркаш да не предупредиш. Човекот може да дојде со кола и да не фати на дело. Ајде, ајде. Леле, окото! Што правите вие тука? Ау, појма немавме дека вие се бањате. Жими се. А зошто скришум не гледате? Ајде, одете. Ајде, бегајте веќе. Леле, тато! Еј, застани! Леле, бегај! Врни се! Бегај, бегај, Сега ќе видите вие убаво, сега ќе ве фатам еден по еден. Ќе ве истешам од ќотек. Тргај се, тргај се. Застанете бе, каде одите? Каде одите бе, луѓе? Бегај, Дузџун доаѓа, бегај! А сега? Што правиш, Дузџун ага? Што да правам? Тепам со ова дрво. Кој успеа да избега, избега. Ајде бегај ти. Коските ќе ти ги искашам. Види ги ти нив. Абе ти реков да бегаш, немој, немој. Ќе ти искашам. Немој бе, не. Ќе ти искашам целиот. Види го, па уште ми зборува. Ќе видиш ти сега. Дојди ваму, не бегај. Коските ќе ти ги искашам и тебе и на сите. Коските ќе ти ги искашам. Ќе ви покажам јас на вас. Ау, колената ме болат. Доаѓам, бе, доаѓам. Ај, Исмаил, бе, што се случува, бе? Што ви е на вас? Што се случило? Не прашувај, даде Емине, се случи страшно нешто, не се разбравме. Видете сега, Дузџун ага погрешно не сфати. Ние отидовме кај девојките да ги прашаме како сте, што правите. Ама девојките се бањале во реката. А ние од каде да знаеме дека се бањаат? А после чичко Дузџун дојде и сите не напика, знаеш. Исмаиловци, слушајте ваму бе. Дали бе вие го положивте испитот наш да им се пуштате на девојкиве, а? Уште ли испит? Уште ли испит? Добро, прифаќаме. Ние одамна сме спремни да бидеме домазетовци. Е, јас па од кога сум спремен? Јас уште од пред вас сум спремен. Јас нема потреба да бидам домазет, јас сум овдешен. Како така зборуваш со мене бе пред сите? Муфтар, зарем не гледаш бе? Слушајте ваму. Не е лесно да се биде зет во наше село. Ќе се стрпите малку. Ај, колената, нозете ме болат, колената ме сврбат, леле, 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 леле. Добро, ма бабо, добро, добро, бабо, добро, е. Абе, здодевно е на жената. Земете ја, однесете ја дома, ајде. Ајде да ве видам. Ајде. Еден, два, ајде, три. Опа. Држи. Добро. Држи добро. Ајде, оди. Ајде, тргни, оди. Ајде. Ајде, ајде, Господе. Ајде, ајде, да тргнеме. Уф, Боже Господе. Што ќе му кажеме сега на тато? Ќе не убие сите по ред. Е, вие смислете нешто, јас ќе се извлечам некако, нели сум малолетна. Илгјун, што сме ние виновни? Ние не отидовме да се најдеме со Исмаиловци. Ете, тие дошле по нас. Така е, ама дали тато ќе не разбере сега? Ха? Каде тој будалиот Ерол? А? Зошто не беше покрај вас? Зошто? Отиде да купи сок. Сок ли? А, да, многу му се пиеше сок. Не остави нас и отиде по сок. Мислам, на сите ни се пиеше сок. Бевме многу жедни, тато. Ајде, девојки, дајте ми чаша вода. Душата ми изгоре. Господ да чува и да брани. Што правиш ти? Молчете. Најдов еден на интернет, со него се допишувам. Леле, вистина? Ај бе, девојки, тргнете ми се. Кој е тој? Па не го познавате. Бил од Истанбул, од Бебек. Долго време се познавате? Ова што зборува? Ама сега е во Бебек. Тоа е населба во Истанбул. Уф бе, на мира не ме оставате. И јас сум од Истанбул, од Момина кула. Значи, блиску сме, а? Да се најдеме некаде, што велиш? Брате, намачкај ме со ова. Што е тоа, бато? Крема. Абе, тргни ми се, жити Бога, знаеш колку сум зафатен, најдов девојка на интернет и сега со неа се допишуваме. Ај, Господе Боже. Е, тето. Кажи, тетино. Намачкај ми го грбот со ова, се вртам по куќава, никого не најдов. Зет ми ги отпуштил сите слуги и помошнички. О, да, ситуацијата не ни била добра. Денес мене ме зароби. Аха. Полека, тето, полека. Добро, полека. Добро, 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 тетино. Прво полиција ми ја заплени колата. Па машината за производство на кесе сакаше да ми ја покаже. Аха. За да го тестираме кесето ме однесе во амам. Човекот ми ја удра кожата триејќи ми го грбот. Потоа запна фабриката да ја модернизираме. Затоа ли дојдов во Турција? Не требаше да се вратам. Затоа ли дојдов? А, не зборувај така, некое време зет ми е во криза, се занимава со старомодни работи, има надеж во тебе што да прави човекот. И немој да се грижиш за колата, земи ја мојата. Со твојата бев, тето. А, мојата кола ли ја земаа? На име на фирмата е и неа ја земаа. Ај, наеднаш ми се покачи температурата. Оф, ај, Господе Боже. Вие ми останавте аманет од мајка ви ваша. Немојте да ме растажувате. Уште малку живот мене ми остана. Не ми правете вака. Погледнете ја Сонѓун. Научете нешто од најмалата сестра. Влезе в соба, се затвори и си учи. Како рекле старите, учењето е најдобро нешто на овој свет. Покрај се мора да имате нешто во животот. Мора да имате. Стремеж? Не, не. Намена? Не, не, не е тоа, заборави што беше тоа. Цел, цел. А? Да, цел. И покрај се во животот мора да имате своја цел. Дали ме разбравте? Ајде сега. Ајде, одете, фатете се за работа. Ајде. Работете. Е, Боже, колку било тешко да си татко на четири ќерки. Што напиша сега? Реков дека сум во Истанбул. Рече блиску сме да се најдеме. Ти што рече? Е, па не знаев што да кажам. Чеки, што пишува? Зошто замолчи? Зошто не пишуваш? Да не си зафатена? И што ќе кажам сега? Девојко, напиши дека си зафатена, да добиеме време. А, добро кажа. Чекај да напишам. Вие навистина претерувате. Што рече тато пред малку? Значи, добро, ма, дадо, застани малку. Добро, правете што сакате. Зафатена сум, почекај ме малку. Ама ајде ми издодеа, веќе ќе треба и да станувам од компјутеров полека, полека. Ајде. А, Бога ми, стигна порака. Што вели? Ми вели ќе станам. Е, што да правиме? Ти вели да се најдеме. Е, како бе да се најдам со момче од Истанбул? Тоа е невозможно, да летам ли треба? Ај, си најде момче од Истанбул. Не се откажувај лесно. Да зборувам уште малку. Да, барем ќе добиеме во време. Ем, дали знаеме на што личи? Не, не знаеме. Еј, може некој одвратен. Да. Пишувај. Ако си сериозен со мене, испрати фотографија па да одлучам дали да се видиме. Е, убаво кажа. Пишувам. Е, бара фотографија. Добро бе, ќе испратиме, ајде. Не рани, мајко. Човек би го оставил тоа и би седнал да разговара со брат му. Знаеше да ми бараш лаптоп кога доаѓав од Америка. Само секунда да одберам фотографија и веднаш доаѓам. Еве сум, доаѓам. Ако не дојдеш за 3 секунди, јас ќе те сликам одовде. Еден, два, Бато, чекај бе! Три. А, леле, испрати, види. Отвори, ајде. Што направи бе, бато? Стаклото го скршивме. Е, ама овој е повозрасен? Е, да. И сега што да правам? Сега знаеш што, душо? Сега испрати фотографија од Дада Илгјун, за да продолжиш со муабетот и готово. Е, да. И онака Дада Илгјун е најубавата, а? Добро велиш. И онака само возраста на Дада Илгјун му одговара на овој. А да испратам фотографија на даде и да продолжам со муабетов, а? Каде има нејзина фотографија? Чекај, чекај. Нели нек ни бевме на свадба во градот? Тогаш беше облечена како градска жена. Одам да ја најдам. Оди брзо, ајде трчај. Дада Илгјун прв пат во животот ќе има момче, а нема да знае за него. Ако ма, дадо, за сѐ има прв пат, нели, а? Нели? Сега да го отвориме сокот. А? Ајде, пи сега. Аха, добро. Пи, пи, пи. На екс, на екс. А, испи го до крај. Немој да го оставиш на половина. Слушај ваму, по било која цена не смееш девојките да ги оставиш сами. Моите девојки, моите ќерки се најдрагоцените нешта во мојот живот. Пи, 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 пи. Испи го до крај. Ме разбра што ти зборував? Ајде сега, гледај си работата. Неспособен еден. Да видам. А, бога ми, ова е убава. Сега да ја префрлам на компјутер и да ја испратам, ајде. А, ете се случи. Да испијам еден чај, па ќе го соберам стаклото, ќе ми помогнете, добро? Добро. Бато, нема навистина да одиш во Америка, нели? Што да правам? Тато запнал да работам во фабриката и сака да ја модернизирам. Како можам да одам? Браво. Види го ти, тато, е. На мене ми велеше, ќе видиш, ќе најде брат ти девојка во Америка и таму ќе остане, ќе стане дома зет и нема да се врати веќе. Тргни се, зарем сум човек за дома зет? Зошто бе? Јас пак сум. Ако е убава девојката, зошто да не? Леле, колку е чуден. Ти ако најдеш убава девојка, ќе не напуштиш, така ли? О, леле! Кој го скрши стаклово, бе? Џунејд, слушај ме. Пак ли играше ти со топката, а? Зете, стаклото пукна така наеднаш од нигде никаде. Изгледа има голем урок над нас, аман остави, се тргна урокот. Нека се тргне, нека се тргне. Ајде, ние дојди да се напиеме чај. Јунако мој, почна ли со работата, а? А, ги контролираше ли тетратките? Не, тато, не ги прегледав. Вечер ќе ги разгледам. Многу се изморив денес, самамот ме стопи. Еј, ова зете, зошто ми ја заплениле колата? Да, тоа не е така, не е така, не е како што мислиш ти, не е како што мислиш. Ова е нешто друго. Елма, сосема друго нешто. Значи, привремено нешто. Ќе средиме за неколку дена. Малку имаме криза со готовината и така. И помошничките си ги отпуштил, сета работа остана на мене. Види, и стаклото не успеав да го соберам, децата беа гладни. О, и тоа ќе помине, и тоа ќе помине. За кратко ќе помине. Ферит ќе се фати за работа и полека, полека сѐ ќе средиме. Слушај, дојди малку со мене, ајде, сакам нешто да ти покажам. Аха, добро, доаѓам, зете. Добро, добро. Дојди, ајде, ајде, ајде. Ајде, да видиме. Види го, бе, тато. Се однесува како да не постојам воопшто овде. И човекот нема никаква корист од тебе, што да прави? Порака ми стигна. Каква порака? Бато, си најдов девојка на интернет и зборувам со неа, еве. Добро ни оди, да знаеш. И побара фотографија, па изгледа тоа ми прати. Е, кој знае што направи? Ништо не пишува. Може не му се допадна. Не знам. Ајде. Што се случи? По грешка твоја фотографија сум ја испратил на девојка. Како така? Зошто си направил така? Па поради тебе да, изгледа ја испратив кога ме удри по глава со топката. Ти се допаѓа ли? Ми се допаѓа, но колку години имаш? Леле ме прашува колку години имам, што да пишам. Напиши ги годините на дада. Е, прво праша го, тој колку години имал? Е, точно велиш, чекај да прашам. Навистина, што правиш таму? Бато, погледни ја, те молам, дојди погледни ја. Ајде, од интернет ли ќе најдам девојка? Абе, многу убава девојка е, бе, види ја каква е. Ајде, 25 години имала. И што да правиме? Не, постара е за мене. Ти колку години имаш? 25. Леле, 25 вели? Врсник со даде овој. Бато, со среќа нека ти е. Прекрасна девојка си најде. Џунеид, престани со тоа. Што правите сега? Дада, дојди, најдовме згодно момче за тебе. Што зборувате вие? И тоа од Истанбул. Дојди ма, дадо, погледни веќе. Не сакам, не е реално. Ова е виртуелна реалност, дадо, човекот не може да те види, дојди. Ај, реков, не може. Ај, колку е тврдоглава, погледни го, ма. Што ќе те чини, види, а, види го каков е, види го. Погледни ја, бе, ајде, ајде за мене погледни ја. Нема да умреш сигурно, не се пропушта ваква девојка, гледај. А? Бога ми, се глупираш. Ама ајде, дадо. Да не се скамени, бе, бато, што правиш? Молчи. Како ти е името? Ил Ѓун. Твоето? Ферит. Каде живее девојкава? Кај моминската кула, бато. Може да се најдеме кај моминската кула? Сакам да се запознаам со тебе. Што зборува овој? Е, па, ти си од Истанбул, така знае. Што направи, ма, дадо? Е, па рече да се најдеме, реков не. Кажете ми како да се најдам со него? Што е, бе, бато, те погоди разговорот, а? Не, не, девојката ми исклучи. А, и што ти е сега, како тажен да си ми некако, а? Не се смеи, не се смеи. Криена, бато. Што Криена? Тој е никнејмот на девојката. Отвори, ајде. А, Менгису. Е, што да правам, бе? Многу ми недостигаше, дојди ваму. Што правиш, Бенгису? Многу ми недостигаше, што да правам? Дојди. Муа. Абе, газда, добро, те разбирам, ама возилото се расипа по пат кога го носев на перење, ми застана. Е, па што можев да, ама, рано наутро, значи, види, рано наутро ќе го земам, вечер не можам да ти го донесам минибусот, утре ќе го земам сега, е. Дали сум на пат? Се слуша? Ама тоа е друг минибус, јас се качив, абе, го оставив мојот. Сега одам накај дома со друг минибус, бе, газда, еј. Абе, не ми се верува, како може човек да толку да не му верува на својот возач, значи? Боже, Господе, еј. Не ми се верува, еј, ова е срамота. Ајде, имај пријатна вечер, ајде, затворај. Ајде. Ти, Господе Боже. Пш. Што чуден човек, бе. Добро вечер. Може заедно да попешачиме, убава госпоѓа? Ајде, молам, тргни ми се. Ха. Е, добро тогаш, ако не пешачиме, можеме да играме оро, а? Каде се задржа, коптагел мој? Е, па цркнав од работа, душо. Мислиш, лесно е да се собере прометот на толку минибуси, а? Бога ми, окапав. Коптагел, дали ме сакаш мене? Абе, види ја што збори. А? А? А, како да не те сакам, бе? Секој ден се повеќе те сакам. Абе, јас умирам по тебе. Елмас моја, блескаш како сонце, знаеш ли? Блескаш, душа. Сакана моја, дуди маму. Држи се, држи се. Ферит, зошто си толку замислен? Да не си тажен што се врати во Турција? Не, нема врска со тоа. Зарем не ти недостасував? Ти беше таа што ме напушти. Згора на тоа, ти беше таа што се фати со мојот другар. Зошто да ми недостасуваш? Добро бе, добро, направив грешка. И јас го заборавив тоа. Заборави и ти. Како очекуваш да заборавам? Е, јас можеби ќе ја исправам мојата грешка. Ќе ми простиш, од кај знаеш? Ајде сега стани да танцуваме, да се забавуваме малку. Ти оди, подоцна ќе дојдам. Ветуваш? Ветувам. Тогаш бакни ме. Земи си ја книгата. Ајде, ајде. Ајде. Елмаз, душа. Коптагел мој. Елмаз, дали си го видела најголемото нешто на светот? Што значи сега тоа, лудак? А ти што си мислеше, што е најголемото нешто на светот? Не знам. Што е? Мојата љубов кон тебе. А. Чекај, а ти што си помисли, ма Господе Боже? Мојата љубов кон тебе е како атмосферата на светот, го гушнала целиот свет, цврсто го прегрнала вака. Ај, коптагел, колку убаво зборуваш така. Душо, па ти си ми инспирација, бе, злато мое, ти ме предизвикуваш да говорам такви реченици кои не можам ни да ги смислам. Невозможно е. Да продолжиме со нашата љубов, може? Што е ова, бе? Фотографија? Абе, ваков срам во вакви луксузни ресторани, како влегуваат вакви, види го, бе, уште ме слика, бе, ало, еј. Бога ми, помислив дека се новинари. Порано бев новинар, господине. Види го, уште слика. Абе, келнер, те молам, можеш да му кажеш на пријателчево да се изнесе? Во ред, господине. Ќе си одам, немојте. Ај, види го, бе, уште ми зборува, еј. Што светло ќе беше она ме очорави. Ферит! Дојди! Ајде! Оф! Што му е на брат ти, бе? Се запозна денес со една девојка на интернет, таа го има маѓепсано изгледа, знаеш? Значи имаш друга во твојот живот? Што значи сега тоа? Џунејд така ми кажа. Си ја нашол на интернет. За што станува збор? Ова, види, мора да ти биде јасно. Нема корист од девојка најдена на интернет. И сите фотографии се со фотошоп, сите се насмеани и ќе те измамат. Дадо, што правиш ти тука? Со стоење ли ќе ги решиш проблемите, ма, дадо? Изгледа мисли на Ферит. Дадо? Да не се заљуби случајно? Душо, може ли човек да се влюби на прв поглед со гледање на една фотографија? А и кој знае кој е тој? Се бара ли девојка на интернет и кој знае дали ја испратил неговата фотографија? Можеби е некој никаков, не знам. А можеби е некоја фотографија од странски актер, а? Ти вели да се најдеме. Да не беше негова фотографијата, зарем би сакал да се најде? Ќе се плашеше да не се открие лагата. Е? Сите одлетавте. Јас сум од ова село, а тој е во Истанбул. Што да направам, да му кажам да дојде во селово? Или јас да одам во Истанбул и самата не можам да одам ниту до реката, а камоли. Како да одам во Истанбул? И како сега да му кажам дека не сум од Истанбул, туку сум од село Саклиќој? И да дојде момчето овде, како ќе се извлечам од Ерол и од тато, да се најдам со него? Ајде, кажете ми дека го средивме тој дел. Дали јас воопшто сакам да се најдам со непознато момче? Јас сум ќерка на тато. Не сакам да се гледам со непознати. А особено не со момчиња од интернет и точка. Кој си ти, брате? А ти кој си, што е проблемот? Што правиш ти, еј? Бато! Што си мислиш? Бато! Бато, види го овој, бе! Еј, застани, застани, застани. Зошто да застана, бе? Што е, бе, што? Како што е? Дојди ваму. Бато! Дојди ваму. Бато, бато! Дојди ваму кога ти кажувам. Ме тегне, бато! Ферит? Е, дојди ваму. Тргни се. Тргни се, ќе те убијам. Готово, готово. Ќе те убијам. Дојди ваму. Ајде, тргнете. Дојди ваму. Бато, полека, полека. Тргнете се. Тргнете се. Е, колку убаво се најадов, Бога ми да. Ха. Ако сакаш кафе да пиеме на друго место, а? Може, добра идеја. Одлично. Келнерс, сметката, братче, ајде. Гром да ме убие. Што е? Паричникот ми го нема. Како го нема паричникот? Е, сум го заборавил. Што? На маса додека го собирав прометот, еден куп пари, знаеш. Паричникот го ставив на маса до парите. Изгледа и паричникот сум го заклучил во сефот, заедно со парите и ете. Сега сум без паричник, ете, сега ми текна. И што сега, што ќе правиме? Што ќе правиме сега? Е, Елмаз, душо, види, срам ми е да кажам, но ако имаш пари, ти плати, а јас после ќе ти вратам, не е проблем тоа. А и добро, душо, а мора ли после да ми ги вратиш? Не е проблем дали јас или ти ќе ја плаќаме сметката. Навистина. Не, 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 јас ќе ти ги вратам парите. Не може тоа така. Ајде, душо. Со картичка ќе плаќаш? А. Да, со картичка. Повелете. Е, со картичка плаќаме. Картичката ви е блокирана, нема средства. А. Што се тоа средства, што е тоа? Банката ја блокирала картичката, веројатно има забрана. Денес сѐ ни е запленето, и колата ја заплениле денес, не знам што ќе правиме вака. Е, јас сум тука, бе, душо. Дај, дај ваму сметката, дај да видам јас. Дај, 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 ајде, дај, ајде, побрзо. Не грижи се, душо. Ај, Боже. Ај. Ај, се заглави ова. Чекај да запишам. Еве вака. Го запишав мојот број. Добро? Ете толку бе, не е проблем. Дај да видам само колку е сметката. Ништо не е ова. 750! И, 750! За салата ли бе, братче, а, 750? Еј, не ми се верува. Добро, супер. И онака само салата јадевме. Значи, толку е. Добро, супер, браво. Сметката не е проблем тоа. Мислам, знаеш, тоа е тоа. Знаат, со вакви фирми кога се соработува, тоа многу ми се допаѓа. Тоа е тоа, ете. Волна платена е се, не е проблем. Прекрасна фирма, знаеш што е квалитет, мислам, гледаш, ни гледаат низ прсти. Ќе средиме со телефон. А сега, чекај, извини, малку ми ѕвони телефончето. Не е важно. Ајде. Кој е ова, бе? Ало, повелете. Јас сум, господине. Види. Види го. А, гениален си еден, браво. Ми го провери телефонскиот број, така е. Секоја чест, браво. Браво, добро, утре ќе средиме, ќе се видиме лично со тебе. Океј, ме разбра? Ајде, утре ќе средиме и ќе се договориме. А патем, слушај, поздрави го готвачот и да му се позлатат рацете, да му кажеш, одлично готви. Ајде сега и немој да трошиш веќе, затвори го телефонот. Утре ќе се видиме. Ајде. Ајде да станеме сега, душ, ајде. Пенкалцот, а не, моје беше. Ајде. Зошто правиш вака? Скокаш на се и не ставаш во неволја. И од кај да знам бе, бато, дека била зафатена девојката? Си се навикнал да уживаш во секоја средина, да и се пушташ на секоја, не ти текна на вакво нешто? Ајде, одиме дома. Искрено, бато, многу лошо ги истепав тие сите, ама и мене некако грбот ме фати, ме боли, да знаеш, чекај малку. А, раката, тргни ја раката. Немам кожа на грбот, дали разбираш? Оди, оди, Џунејд. Како сега ќе си одам дома? А немаме пари ни за такси. Најдобро да му се јавам на Фери да дојде да ме земе одовде. А, не се глупирај, душо, ќе те префрлам јас дома без гајле, те молам, јас ќе те префрлам. Е, како ќе ме однесеш? И ти немаш пари за такси. А, ако бе, душо, прво ќе те однесам тебе, потоа ќе одам дома и ќе му платам пари на таксистот. Немој да мислиш на тоа. Ајде да најдеме такси, ајде. Ајде, не мисли ти на тоа. А, Господ е севишен, ќе најдеме некое решение, не грижи се. Дај Боже. Инаку не ќе можеме да си одиме. А! Абе, ова е мој минибус. А, твој минибус. Чекај да видам, чекај. Дојди. Е, Господе Боже. Абе, значи, возачот тука го паркирал и заминал, бе, не ми се верува. Види, срамота. Види, глупо ми е да кажувам, ама имам 60, не, 62 вакви минибуси. 62. Да умрам, душо. Извини. Ете, едниот е овде. Што да се прави? Е, Божја волја. А знаеш што ми текна? Да си одиме со него. Е, го имаш ли клучот? Се разбира дека имам. Имам еден универзален клуч кој ги отвара сите 62 минибуса. Па нели се мои, така? Што да се прави? А ти дали си моја, кажи ми? Твоја сум, коптагел мој. Да, хеј! Ај, коптагел, нешто се случува со мене, срцето ми рипа од среќа. Нека рипа, нека рипа. Не разбираш сега, ама нека рипа. Таму си? Што правиш, душа? Е, ништо, твојот пишува порака, прашува дали си таму, дојди да видиш. А, дојди, ајде, дојди. Дај да видам. Е, ајде, легни си сега. Елмас. Коптагел мој. Што е сега, бе? Смали го малку гласот, е. Потивко, потивко. Смали. Што се случи? Што сме направиле? Што е? Што правиш овде, бе, брат? Се паркира ли овде? Абе, пријатели, види. Покажете ми табела за забрането паркирање и готово. Не е проблем, ама нема табела, тогаш не е забрането. Каква табла, бе, брат? Ова е пристаниште, не е пат да има табла. Пристаниште? Е, па, е, добро, тогаш ќе го тргнам возилото. Видете, нема табела, значи нема да ми пишете казна, нели? Ние, видете, секогаш ги поддржуваме полицајците. Ха, се смеете, значи нема казна. Ајде, ајде, добра ноќ. Добра ноќ. Душа, влегувај. Ама ме напна. Влези, влези. Браво за тебе. Што се случи? Чекај, да видам. Што? Еден бакнес, еден да. Охо, еј, еј. Браво за мојот син. Работи до касно во ноќта. Браво. Тато, не можеш да заспиеш? Не, нема такво нешто. Штом ти си се фатил за работа, јас не се грижам за ништо, јас тргнав во купатилото да се напијам вода и ќе си легнам, а? Добра ноќ, тато. Ајде, солесно нека. Единствен мој на овој свет. Опа! Добро вечер, господине Фикри. Каква вечер, бе? Каква вечер, бе? 1 часот е, после полноќ, што бара овој овде, Елмаса? Што бара овде? Што бара овој овде? Е, пиевме кафе, зете. Пиевте кафе? Се пие ли кафе во ова време, бе? Немате ли време преку ден да пиете кафе? И онака сега бегам. Ви посакувам добра ноќ, господине Фикри. И тебе, и тебе, и тебе, ајде, оди, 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 ајде, излези надвор, ајде. Дај надвор. Барем да го испратам. Ајде. Добра ноќ. Немој да не настинеш. Елмас. Молам, зете. Слушај, ама, кај го најде ти овој копук, коптагел и го донесе овде, а? Човекот е вистински вол. Не, зете, бога ми не е вол. Тој е најдобриот и најљубезниот човек на светот. Многу сум среќна со него. Дури тој е единствениот човек на светот кој ме прави среќна. Пеперутки летаа во мене. Срцето вака так, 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 так ми чука. Не ја бој бе, Елмаз. Нели гледаш и ти Господ, а? Е, добро, зете малку чудно се однесува, ама така е затоа што е природен. Згора на сѐ е многу богат, има 62 минибуси. Ајде, де! Да, ти најдов богат баџанак. Тоа не е така, не е така, не, не е како што мислиш ти, ништо не е како што мислиш ти, не е така, не, не. Може да е богат, ама јас не го поднесувам, не го поднесувам. Нека стои далеку од мене, ама нека биде блиску до Бога. Во ред? А? Прави што сакаш, само да не се појави пред мене. А и тоа воопшто не го сакам. Останав помеѓу зет ми и мојот сакан човек. Сега зет ми во никој случај нема да попушти, а во меѓувреме коптагел, зет ми, а и не знам. А, коптагел? Што е, душо? Сват. Сум заборавил нешто и дојдов по него, знаеш. Што си заборавил? Паметот. А покрај паметот и телефонот ми останал овде, па затоа. А, добро. Зет ми нема да стане. Ако сакаш, оди во дворот, ќе дојдам да пиеме кафе. А? Ме убеди. Добро. Ајде. Види, види, види. Ферит? Да? Јас сум бе, зет ти, коптагел. А, тетка ми ми раскажа за вас. Здраво, како сте? Чекај бе, зошто ми персираш? Дај, достави ги тие документи, формални, мормални работи. Дојди, не роднини сме. Дојди, дојди бе, ваму да те бакнам. Ај, лавчина. Што се случува? Машала, што да се случува? Се запозна со зет ти коптагел, што да биде? Дај напон, ќерко, дај напон. Дај. А, сега ќе дојдам. А, ти имаш уште малку време. Еве сега ќе дојдам. А, дојдов, дојдов, дојдов. Ајде, ајде уште малку. Злато. Фикри! Господ да ѝ даде здравје твојата, машко ти роди, машко ти роди. А? Машко ли е? Хе, Господе, татко, моето е машко. Тато, добив син! Тато! Тргни се, тато! Тргни се, бе, тргни се, тргни се. А, Боже, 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 Боже. А, Боже, од кај сега тој Фикри ми влезе во сонот? Е, како така, зар постои држава без минибуси, Господе? Што се случува овде? Ај, зете, зошто сега стана? Овој човек пак ли е овде? Поради него се расонив. Секое мое станување овој човек е овде. Ама... Господине Фикри, телефонот го заборавив овде и дојдов да си го земам, потоа се сретнав со Ферит, се запознавме и малку муабет и тоа е. Еве, бегам, ајде, пријатен ден. Види го бе, вели пријатен ден. Господине Фикер, за кратко ќе се раздени. Фикар, туку Фикри. Абе, добро, господине Фикри, реков, за кратко ќе се раздени, затоа велам пријатен ден да имате. Еј, Господе Боже. Губи се. Ајде, губи се. Јас да те испратам, душо. А инака ме избрка сега, дали ќе ме испратиш или не, исто е. Ајде. Ќе се видиме, Ферит. Ајде. Дојди, душо. Ај, Господе Боже. Од врата го бркаме, тој ни влегува од оџак. Бог да чува. Ферит, синко, ги погледна ли сметките? Ги погледнав, тато. Заглавени. Нема такво нешто, не може, не, не, не. Ти како така брзо донесе заклучок, а? Се донесува ли толку брзо заклучок? Тато, нема потреба да се навлегува во детали, сѐ е јасно. Не можеме да ја модернизираме фабрикава. Можеме. Не можеме. Велам можеме и готово. Не можеме, невозможно е. Ти подобро ли од мене знаеш, а? Па и јас нешто знам. Не, тато, не мислев така. Тогаш прави што сакаш ти. Секако, ќе правам како што сакам, ама нема потреба од тоа. Зошто тебе те школував? Тато, послушај ме. Да ја продадеме фабриката пред да банкротираме. И? Барем